Суво продавам, суво. Суво, суво продавам. Еј, токму ми треба нешто суво. Се слизнав и паднав в река. О, кутриот, каква несреќа. Е, па се случи. Еве, влажен сум, влажен сум до коските, се смрзнав. До коските? Е, тоа не ќе се случеше ако... Е, па се случи. Се случи. Затоа сега ми треба едно суво палто и едни суви чевли. Велам, тоа не ќе се случеше ако паднеше во сува река. Да имав таква среќа. А каде да најдам сува река? Е, па, сувите реки се насекаде каде што е суво, а влажните се онаму каде што има влажни корита. Не беше корито, туку река. Добро, добро, не биди нервозен. Еве, ќе ти дадам малку топло чајче, суво, вруќо топло чајче. Еве, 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 повели, повели. А, благодарам. Суво продавам, сув дожд, продавам суви капки од суви стреи, продавам. А какво ти е ова суво чајче? Многу е исушено. Ништо не чувствувам. Ни вкус, ни мирис. Не ти се допаѓа? Е, тогаш еве ти сува супа. Не сакаш? Е, што да ти... А, имам суво мастило. Повели, суво мастило. Слушај, братче, не продавај ми ти мене суво мастило. Гледаш дека сум помодрен како ова твое мастило. Ама од сувото мастило децата ќе бидат како од мајка родени чисти, а не валкани како прасиња. Да, да, хајде, хајде, повели. Е, повели. Ете така. Аха. А, така. Гледаш како убаво се пишува со суво мастило? И читко. Аха. А, нема грешки, никакви грешки, никакви капки. Нема ни зборови, ни реченици, ништо не гледам. Е, па, ова, па сега, тоа е сигурно затоа што си ти сосема влажен. Да ти кажам со еден збор, ти сега си тотално антисув. И како можеш така антисув да ги почувствуваш, да ги доживееш и да ги видиш работите? Како можеш? Слушај, слушај, побратиме. Да си ми еден ученик и со ова твое суво мастило да ми напишеш една сува писмена задача, а јас да сум учител, ќе ти дадам една убава сува единица. Гледам дека си нервозен и нерасположен, а за да те расположам, ќе ти испеам нешто суво. Еве, слушни оваа сува песна. Лесно ти е да се смееш така, а не суво како што пеам јас. Како можам да се смеам суво кога сиот сум влажен? Смрзнав. Е, па добро, па што да ти правам сега? А, можам да ти дадам еден сув совет. Аха. Ќе се спасиш ако пливаш на суво, мислам во суво море. Е, ќе се испотиш убаво и настинката ќе ти помине. Е, потоа со јадица ќе фатиш една сува риба и ќе ја испечеш во една сува тава. И така сѐ ќе си заборавиш. И сега едно суво до гледање. Еј, ајде. Чекај, чекај, чекај. Е, слушај, за овие твои суви изработки и суви совети заслужуваш една убава сува награда. Да. Почекај, почекај малку. Е, ти една убава сина небесна боја. Па, ова боја не е сува, влажна е. Немој, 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 немој да си нервозен. Почекај малку. Час, два, ден, два, ќе се исуши и тогаш ќе можеш да ја продаваш како сува. А до тогаш јас ќе те заменам. Суво продавам! Суво продавам! Суво! Суви палта! На сува слива растат суви смокви за слатко. На сува слама сув спија. И насон суви смокви слатко јадам. На светот најслатко што е? Па сонот, малечко мое. На светот најслатко што е? Па сонот, малечко мое. Сонот разни скази плете, сони дете, разни дете. Гле, Стојанче слатко спие. Да растеме, а и ние. Чу, чу, чу.